Муренките на Упевче. Нашата муренка е благословена. Таа е нашиот ангел Христов. Јас ја почитувам како нешто свето. Не гледаш ли колку жени доаѓаат секој ден и земаат од нејзината кора за лек против секаков пришт? Овој благослов за муренката, изустен од устата на мајката на Григор Прличев, Марија Ѓокова, го ставам на почетокот, за да напоменам дека ова хранливо и многу лековито овошје денес е недоволно познато и речиси заборавено. Носталгично кон времето на муренките не враќа оваа раскошна и величествена галерија на муренки од Славко Упевче. И благословот на мајката, и сликите на уметникот обвиени се во некоја мистична аура која по себе остава моќна, веродостојна, светлосна трага. Насловот на изложбата „Муренките од Радожда“ упатува на локалитет на западната страна од Охридското езеро, во кој муренките некогаш во изобилие го нуделе својот раскош, збогатувајќи го истовремено надреално и реално крајзерскиот пејзаж. Денес тоа може да се види од сликите на Упевче, кој виталноста на муренките ја црта и слика речиси половина век, оставајќи во наследство едно волшебно богатство за нивниот изгубен мит. Преширок е духот на сликарот уметник роден во овој крај да го побара, да го пронајде и да го визуелизира епското, митското, духовното, но и лирското во нив. А сега, само остатоци од тие моќни стебла небаре разурнат замок од некое замислено, но и блиско време. Совршено вистинето, одамна на овој простор немало слики кои така природно се вклопиле во него. Сѐ е во совршен склад.